Куќата на револуционерот Јосиф Даскалов и неговиот татко, отец Димитрија, наскоро ќе блесне во полн сјај. Оваа прекрасна архитектонска градба во старото градско јадро на Кратово, иако заштитена со закон, беше целосно руинирана и пред уривање. Благодарение на владиката Јосиф и Кумановско-Осоговската епархија, куќата на Даскалови од неодамна стана сопственост на Македонската православна црква. Куќата беше откупена од страна на нашата епархија и ќе биде возобновена, односно ќе биде вратен стариот сјај на куќата. Надворешно куќата ќе изгледа како што изгледала, но за жал не може да се врати она што е загубено, а тоа е стариот интериер на куќата, но сепак успеавме да ги зачуваме двата портрета кои се наоѓаат во црквата Свети Јован, на свештеникот Захари и на Јосиф Даскалов. И исто така во црквата ја чуваме иконата на Богојавление, односно крштевање на Господ Исус Христос во реката Јордан. Деновиве интензивно се работи на возобновување на куќата на Даскалови. Според планот, во неа ќе има приемна соба за гости, а во иднина ќе функционира како летна резиденција на владиката Јосиф. Градежната офанзива беше искористена за да се изгради нов потпорен ѕид и ограда на црквата Свети Јован Претеча, која се наоѓа веднаш до куќата на Даскалови.